Поради елементарната непогода што го зафати Тетово и регионот, Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани, во соработка со Општина Кочани и невладината Благородна мисија, организираше хуманитарна акција за настраданите. Заклучно со вчера, 19 август, обезбедена е парична помош од страна на граѓаните во вкупен износ од 1861 денар. Во текот на хуманитарната акција обезбедена е помош во вид на храна и вода и од повеќе правни субјекти, како што се ИНТ Трейд, Амфенол Технолоджи, Кузе 2000, Тинк Инокс, Руен Инокс, Тинк, Лозарство Доел, Чешиново, Евроконтрол, Даниво и Жито Орис Ко. Акцијата на Црвен крст на Република Македонија продолжува до 31 август 2015 година. Заинтересираните правни субјекти и граѓани може да се вклучат со обезбедување на парична помош, сметка на Фонд на солидарност и со донирање на 100 денари со повик на телефоните 075 070 077 143 400. Општинската организација на Црвен крст Кочани изразува голема благодарност до сите донатори кои ја дадоа својата поддршка во хуманитарната акција за помош на настраданите во Тетово. Собраната помош ќе биде насочена наменски за настраданото население.